Ве поздравувам сите вас пред малите екрани и ви посакувам добре дојде во уште едно наше дружење во Fair Play. Мој денешен гостин ќе биде еден од најуспешните македонски кајакари, а преку искуствата од неговата богата кариера ќе дознаеме како еден вистински спортист се справува со сценарија кои што веројатно никогаш не можел ниту да ги замисли дека ќе му се случат. Зошто тој веќе неколку години функционира, ги избогатува своите искуства, знаења, а и ги споделува надвор од Македонија и не е дел од домашната сцена, е нешто што ќе го дознаеме, но верувам дека и ќе слушнеме интересни нешта што таму се случуваат, а се поинакви од атмосферата која што ја имаме во Македонија. Ќе ми биде чест и задоволство денеска да разговараме со поранешниот македонски репрезентативец, олимпиец и знаменосец, а тоа е кајакарот Атанас Николовски. Со неговите спортски, но и животни искуства, кои што во изминатите години ги собираше или ги заработи на истокот во Тајван, Казахстан, Јапонија. Денеска во студиото го пречекувам Атанас Николовски. Ми е многу драго, затоа што ова е наше ТВ видување или разговор после неколку години. Атанас, добре дојде во емисијата. Добро те најдов и многу ми е драго што сум гостен кај ТВ во емисија. Неколку пати сум бил и баш се чувствувам супер. Да, тогаш доаѓаше и најчесто разговаравме по повод на станите тука што ги имаме, наши домашни спортски, меѓутоа тогаш се сменија нештата. Ќе одиме поред. Сега си во Македонија, што значи малку паузираш од тековните твои обврски? Па некако си земав за право да побарам така еден... не, море, 7 месеци се бани, 7 месечен одмор. Ми требаше некако во овие последните 4 години буквално се изфорсирав со работа и земав некои 7 месеци одмор да чисто онака да се избалансирам, да си дојам дома, да бидам буквално присутен дома и убаво ми. И меѓу другото и да бидеш и на матка, да новиве се слушаме и ти си поголемиот дел од времето таму, да сега имаме и такви настани, тој е периодот, меѓутоа дали тоа значи дека без разлика на иказ, одиш таму и чисто пред се за себе, а потоа за се останато што се случува. Па генерално, малтене сум роден на матка, што од кога знам за себе, знам за матка и за кајак патеката. А идам на матка затоа што сакам да помогнам. Моментално им помагам во кајакарскиот клуб Илинден, кај што сум член и за кој клуб се надпреварував целата моја кариера. Помагам со млади кајакари. Стварно ми се работи онака со дечиња, бидејќи кај нив може да видиш разликата и напредокот. Матка ја посетувам секојдневно, не само за иказ, така да некако ми е втор дом. Да, баш втор дом, верувам дека е така. Пред да зборуваме што се случуваше последниве години во странство, рете, барем за оние кои што не знаат, да објасниме зошто Атанас не е во Македонија, без разлика нели на она надпреварувачка кариера која кај секој спортист си има лимит и во одреден момент завршува. Меѓутоа, кај тебе се случували некои други работи. Так. За тие кои што не знаат, особено за помладите, ова сакам да го споделиме за да биде мотивација. И за ете да слушнате еден убав пример како спортист, човек кој што има вистински спортски дух, се справува со некои несакани моменти. Што се случи? Ти беше во Македонија, беше тука активен, присутен и во медиумите, се залагаше за доброто на овој спорт што го сакаш, ама наеднаш целата таа приказна прекина. Па, знаеш како, мислам дека сите ние имаме некој лимит на докаде може да издржиме. Јас мислев дека мојот лимит е многу повисоко и дека никогаш нема да се откажам, дека стално ќе се борам. Меѓутоа, доаѓаш во една ситуација кај што викаш, па чекај мало се, за кого, за што и до кога. Дојдов во ситуација да буквално ми бев на минута-две да го загубам мојот живот
И она што да речеме го размислував после сето тоа што се случи, беше да од сите тие стресови што ми се случува од низ на години, да дојдам, значи онака како што кажа, да го загубам својот живот и онака ми искочи слика од син ми и се велам, а што ќе каже он или што ќе му кажат луѓе, тој супер беше татко ти, се бореше, го сакаше спортот, сакаше да Кајаков иде напред и што ќе каже он? Е супер, фала ви многу, ама ја го немам. Не е меѓу нас. И тука се случи тој клик, тоа беше 2018 година. Не знам ни што би се случи, нити па докторите докажа што се сите, се случило. Да, што се случи. Најверојатно дека континуитет на стресови, нервоза и така натака, буквално организмот се исклучил. Доволно му било. Се исклучил, паднав, сум паднал усвари на улица, ја не се не сеќавам. Коската ми беше пукната на глава и после недела дена јас сум бил свесен, меѓутоа во бесознание. Не се ни сеќавам нити пак што се случувало. После недела дена докторите установија дека имам крварење, односно пукната артерија од самиот пат во мозок и мораше да идам на операција. Да, 7 часа траела операцијата. Јас не се сеќавам ништо, неколку сегменти на кои се сеќавам, дури и син ми не сум го препознал. Значи загубено помнење. Буквално. Да. Значи сум разговарал, меѓутоа неповрзано, страшни болки сум имал и после 2 недели видов дека сум во болница, дека не устари, не знаев нити пак што се случило. Една сестра поминуваше, а запрашав ме, вика имаше операција на глава, малце беше комплицирано, меѓутоа сега си окей. Дури не стигнав нити да прашам, чекај, дал сум подвижен и така натака и така натака, она си замина. И мислам дека тој ми беше најтежкиот, да не речам тие 10 минути, да, најтешките, најтешките 10 минути во мојот живот, ми беше страв да пробам да поместам ногата или раката. Бев, значи, онака се колебав, дал да поместам, дал не, дал можам, дал не можам, дал не. И тие 10 минути додека го направам тоа, почнав да мрдам со прсти, со нозе, почнав да се штипам, да видам дал осеќам, дал сум, бидејќи бев, се сеќам дека бев врзан за кревет, усвари ме врзале затоа што сум пробал да станам после операцијата, ја не се ни сеќам. И за среќа моја, и огромна благодарност до целиот докторски тим, до доктор Шумковски кој ме оперираше и беспрекорно ја заврши операцијата. Сум денеска тука ке те во емисија и нормално можев да си го продолжам животот понатака. Ке одиме со тој, ајде да речеме пак спортски аспект од твоето живење. Верувам дека едно од првите прашања било дали ќе можеш во иднина и да спортуваш, иако пред са во тие моменти има друг ред, поинаков ред. Прво, нели она основна, да, основни функции дали ќе можеш да ги извршуваш. Меѓутоа, дали помислуваше на тоа, дали навистина беа тоа твоите први прашања, ќе можам ли се уште и понатаму да бидам спортист? Па, првото прашање, кога дое докторов Шумковски, мислам дека беше после ден-два, море повеќе беа. Може и повеќе. Може и повеќе, дојдоа да ги видат рефлексите и така натака. И сега, ја како да го прашам, како го прашам. А зимо, ноември беше. А таман почна паѓа снег на двор. И му викам, доктора, ја прашам нешто, ми вика, кажи Атанас, ќе можам да идам на скијање? Како не, ми вика, ама следната година. Ќе почекаш малку. И така да го поминав, да, поминав многу тежок период. Поминав многу тежок период. Сите, мислам, родителите, мој, сестра ми, девојка ми, син ми, буквално во тој период, стварно ја бев неподнослив. Значи, кога искочив од болница, едвај се качив по скали, а не дозволив, татко ми сакаше ме седне на столче па да ме качи догоре. Не, да, се борев, се качував полека. Додека бев во болница, секој ден пешачев. Мале ходникот во
Да. Во, ама важно да државна, не лежиш постојано. Ми донесоа, да ми донесоа папучи и у папучи секој ден ходникот некој 20 метра беше вака, се сеќавам, и горе доле по 20-30 пати. Да. Со она со за ми става инфузија, нели? Со тоа за инфузија и шете со него горе доле, горе тоа доле целото. Тоа е тој спортски дух и не па и тоа ме спаси, тоа ми рече доктор Шунковски дека усвари тоа ме спасило. Тој спортски дух, односно да, и целосна состојба веројатно и на телото во кое што здравствената состојба на моето тело била таква да ете ми дал ми овозможило да го пребродам се до тоа. И како потоа изгледаше твоето малку посериозно враќање на спортски патеки, памтиш? Посериозно? Да. Посериозно? Може би седнување во кајак и така натаму? Па прво не седна во кајак, посериозно моје спортување, после 6 месеца отидов на качување на карпов во Демиркапија, бидејќи син ми тренира спортско па, качување. Па добро, не дека тоа не е екстремно види, меѓутоа добро. Па да се качуваш на карпов. Да. После 6 месеци отидов со огромен страф. Со огромен страф, ама морав некако да го победам. Никогаш, од тогаш навака имам стравови, имам не дека, знаеш, бидејќи тоа е огромен стрес за организмот, за телото. Значи да дојдеш до граница на со една нога да бидеш лево, со другата десно и дали ќе искочам во десно или ќе искочам во лево, буквално те пратат. И така да тоа ми беше првиот така спортски па да, усвари да, тоа беше. Да отидов на качување, а на кајак мислам дека седнав после некоја па година дена. Сега ќе кажем како малку посериозно направи камбек во целата таа приказна. Реков, не е воопшто мала работа да се биде успешен во конкретно овој спорт, да се биде македонски репрезентативец. Јас споменав во најавата, ти беше изнаменосец на Македонија. Така што имаш доволно багаж и би било дури и себично, може би, ако ти не го споделиш тоа натаму, барем јас така размислувам. Значи, како и кога конечно донесе одлуката дека Македонија и ситуацијата во која што тука се одвиваат нештата во спортот, во конкретната федерација и така натаму, не се поволна клима за личност како тебе? Па, знаеш како, јас уште од мал, дома, мислам, целото моје семејство, моите родители, особено дедо ми и татко ми, беа онака националисти во душа. Ние не знам да урламе да судираме во гради и така натака, кукави македонци сме и така натака. Меѓутоа, буквално си ја сакаме државата. И сакаме да, еве, да речеме, јас, татко ми настапувал, исто бил кајакар, спортиста, јас сум настапувал, сум го носев и знамето на Олимписките игри во Пекинг. Буквално бевме учени од мали со сестра ми дека треба да си ја сакаме државата. Дека ние треба уствари нешто да направиме за државата. Бидејќи државата нас ни дала парче земја, не донела овдека да живееме, значи сме тука, и ние треба нешто да направиме за неа. И јас целиот мој живот, мислам, спортски живот, спортска кариера, се залагав да колку год се случуваа лоши работи во Македонија, колку год ние сме биле и сиромашни и вакви и онакви, да така величам државата, да такви, да ја ставам на толку високо ниво, да и ден денес како идете да прашате, пример, минатата година еден италијан, он е олимписки шампион, и се симињам ја поскали во Словенија бевме, ми вика, толку гордо идеш, таков македонец си, ми вика, алал да ти е. И мене тоа ми исполнува. Зошто да не, нели, да, возможно е. Знаеш, и тоа го кажувам, што ме боли, новите генерации на деца го немаат тој инстинкт, го немаат она националното во нив, дека кога представуваш државата, дека за неа треба да го оставиш срцето на терен. Каде год тоа го правиш. Секогаш да дадеш максимум. Значи, јас, кога сега, пошто го спомнавме отварањето во Пекинг, кога ми го дадоа знамето, јас заплакав. Затоа што
мислам, животната цел на еден спортист е да отиде на Олимписки игри, меѓутоа да го носи знамето на својата држава на отварање на, на Олимписки игри, кај што имаш 100.000 на стадионот и плюс уште милиони гледаат на мали екрани и некој да те да спомене твојата држава, да тоа е стварно неописливо чувство. И ние треба спортистите, тренерите и така натака да целиме кон тоа, да ги учиме, да се пристапи кон таа ситуација, да. И дојдов во ситуација да јас се запрашам зашто го правам сето од човек што да речеме си ја сака својата држава и што стварно ја сака, да дојде да не да не ја сакам. Тука не станува збор, меѓутоа да си кажам сам на себе доволно е, доста е. Може би е време да се тргнеш, може би е време да оставиш простор на некој друг, може би стварно ти си пречката за некој работи да дидат напред. Може стварно јас сум тој што ете не направил нешто како што треба. И ова се случува една година после операцијата. Бев некој 6 месеци на одмор од работа, иначе работа во Кајакарска федерација на Македонија. И пробав да се вратам околу организација и така натака, полека, ајде викам, може би јас сум тој што некако, може би сакам да наметнам своје мислење, може би егото она од, знаеш, како спортист сакам да го наметнам. Се преиспитуваш едноставно, добро. Буквално се преиспитуваш цело време, меѓутоа видов дека не е до тоа. И во моментот кога кажувам доста е, ќе си дадам оставка и ќе одам, ќе правам нешто друго. Ми се јавуваат од Тајван, вака и вака, усвари ми се јавуваат од Светска кајакарска федерација. Француз е човекот, ми вика, слушај, има во Тајван бараат тренер. Јас те предложив тебе. Дали си заинтересиран и доколку си, дали сакаш да дам твој контакт? Ја викам да. Буквално да, усвари разговара со девојками и викам вака и вака. И викам да. И правиме контакт, се слушаме со луѓе, се договараме. Тоа требаше да биде до Олимписките игри во Токио 2020. Да бидам тренер на Олимпискиот тим, треба да бркаме Олимписка норма за Токио. Што видиш, тоа не е воопшто мала одговорност, да, и задача. Да. Добро. И ја прифаќам задачава, иако, знаеш, тоа беше година дена пред Олимпијада, многу краток период за да се изработи, да се направи, да ги научам надпреварувачи, кои се, што се, какви се. Сега ги гледам позади. И ја прифаќам целата таа одговорност, прифаќам задачава и од прво сретнување со спортистите е во Австралија на подготовки. Директно на подготовки? Директно на подготовки. Во месец јануар идам во Австралија. А добро, само малку морам да потпрашам, нивната традиција во поглед на кајак како изгледа? Нула. Они се... Например, еве во споредба со нашата. Ние рачуни дека наша федерација е формирана 48 година, а нивната е оформена 2009. Така нешто. Добро, значи неспоредливо, значи, на некој начин. Тотално неспоредливо. Нема патека за кајак, нема буквално ништо. Ти си бил свесен за ова, нели? Затоа што човек знае каде оди, мора да знае. Ја го знаев тајванскиот тим, мислам, знам кој се, што се, како се, знам на кое. Значи треба да учите звуката во превоз. Буквално. Да. Добро. И почнуваме. Бевме месеци и половина некаде во Австралија на подготовки, од таму треба да летаме за Тајван. Значи во Тајпеј слетуваме и од Тајпеј сме некаде 2 недели, од таму треба да идеме на изборен натпревар во Тајланд. Изборен натпревар за Олимпијада. Да. И како слетуваме во Тајланд, почнува во Тајван, како слетуваме, така почнува коронава, некој вирус се појавува во Кина, не знам што, не знам како, па зборуваат ќе се затвори ова, ќе се затвори ова, ама никој не земаше на почетокот. Здраво за готово, дека е сериозно. Дека е така сериозно. И окей, ајде, кидеме. Јас се слушам со тој еден тренер што е во Тајланд, он е француз, се слушаме и ќе биде да, све е подготвено, те молам пушти ми видеа, пошто нова патека прават во Тајланд, буквално само за ова. И ми пушта видеа, комуницираме и наеднаш, после некој ден,
Тајван затворен. Тајван решава да го затвори цел остров, нема влез, нема излез, нема авиони. Ја викам, добро, веројатно ќе трае некој ден. Неколку дена. Арно, ама се шири работа, се затвара цел свет. Нема враќање во Македонија. Што ќе правам? Се затвара и буквално 9 месеци останувам таму. На цела таа несреќа, или како го да наречам, Тајван се затвара, меѓутоа ние немаме ни еден заразен. Во Тајван буквално немаше... Може непречено да... Значи, внатре комуницират све. Да. Ние може да тренираме. Што е супер вест. Одлично, да. Топ. Никој цел свет е затворен, маски, чуда, враго, и ние не носиме ништо. Буквално. Значи, све е отворено. Функционираме феноменално. Претешко ми беше, бидејќи да, имаше сам. Тоа и страф и неизвестност, меѓутоа... Значи, дојдав во еден момент да размислувам што би направил доколку не би можел никогаш да се вратам во Македонија. Да, да, кидам пешки. Кидам пешки беше да, одлуката. Да, буквално... Ова уште една она одлука на прав спортист. Значи, нема препрека. Не, не, буквално пешки бев решен. Дури ги прашував во тимов, а како може до Кина да се отиде, да речеме во случајва, па има брод Чиња, има вака, а Кина е со Тајван многу близко. И викам, ќе отидам до Кина, после Кина, кидам некаде. Пешки, колку год да ми треба, кидам. Ке се снајдам. Не, значи, ово, најозбилно ти го кажам. Јас си сериозно и го... Буквално, ќе извадам све пари што имам на сметка, ќе ги извадам, у джеб ги ставам и ќе ги искористам само да се вратам дома. Што беше може би на најдоброто кое ти низ тие месеци го научи од нив и го прифати? Па, нешто, имав четворица во олимпијски тим. Две девојчиња, две момчиња. Да појаснима, значи ти успеа таму да произведеш, ќе го потрам тој збор олимпици. Значи да ги извадам од клубовите, да ги препознаам, да направам селекцијата, да ги донесам и да извојам четворица што би можеле да направат нешто во тој момент, во тој момент, да. Речам. Не дека имаше таму, значи имав ја покрај нив и собрав и плюс уште деца. Меѓутоа немаше буквално што да се прави, почнав притисок да правам на федерацијава да направиме стаза за кајак. Ми се јавуваат од федерација тајванска, ми викаат во петок треба да си во Шули, тоа е едно малечко место близко до, тоа е на средина на бидејќи островска земја Тајван. Ми викаат, знам што ќе кажеш, отвараме патек. Не, иди вика имаш три машини да направите патека. Тоа е река колку Вардар, ширина да речеме некоја. И поширока. Над место во кое што треба да се прави има брана. Значи вода константно од едно језеро, Сан Мун Лейк се вика езеро. Од таму пуштаат вода, значи вода имаме константна, треба само да се сработи стаза. Ја идам да се видам со работниците, три машини вика имаш, три булдозера, те овакво камиони и доаѓам и правиме мовет и нацртав отприлика како би требало да изгледа. Имав преведувач, сватија све. Ми вика, у сабота доаѓаме, работиме. Супер. Колку дена имаме на располагање? Немаме денови. Од 8 часот са бајле се вакво до 4 часот попладне. Чекайте, бе, луѓе. Ме треба да преградиме рекава. Треба да се стават препреки, камења. Да. Значи, тоа е 300 метра. Значи, тоа не правиме мове за 10 метра пат да направиме. Ти вика за тоа да не се кираш. Ти биди тука, биди со мајсторите, нема никаков проблем. Доаѓам, Јана почнува. Нема застанување. Имаше пауза за ручек, половина час, во еден, до 1:30. Ние во 16 часот ја имавме стазата да направиме. Учениците какви беат? Најважното кажи ми го сега. Топ. Во смисла дали се дисциплинирани, значи, дали на вистина тоа значи, го сака. Тој ментален склоп, на азискиот ментален склоп е типичен чудо. Типичен тој, така? Значи, она што го знаеме, што гледаме по филми и по телевизија, тоа е тоа. Работници, ти само треба му кажеш него. Он, значи, пази, што е битно? Он не се сомнева во твоето знаење. Некој друг
гарантира за твоето знаење, тоа е да речеме светска кајак федерација, да, гарантирала према нивната тајванска кајак федерација, а тајванска федерација ме земала мене и гарантира дека овој кадар е добар и дека и не та подценува, току ти верува. Скрос. И ти вика, ти само тереси ја својата работа. Почнаа лето и во август доаѓам дома, бев некои 3 месеци дома. И ја викам, ја морам да завршам оваа работа. Да се вратам? Значи, морам да се вратам, да изработим и да имаме прв пат Тајван да има човек на Олимпијада. И тоа се случи, така? И тоа се случи. Тајван за прв пат имаше во девојче во, на Олимписките игри во Токио. Значи, настапивме во Токио. Меѓутоа, јас бев заморен веќе од стварно лош период. Ми се случи тие 2 години со короната и тоа што не можев да се вратам дома и не сакав да го продолжам договорот. И сега да се навратам, бидејќи тој тим остана, се расшири. Продолжија да работат. Цело време сме во комуникација, дури и ден денеска комуницирам и ме прашуваат за некои работи. Тајван во моментов за Олимписките игри во Париз има двајца надпреварувачи. Да, значи, од 4 дисциплини он има двајца сега. Само имам да кажам честитки, тоа едното, а другото што ми е жал дека исто во ова не си го правил во Македонија едноставно. Мене ми е премногу жал. Стварно, може би Македонија би имала олимписки представник во некои поинакви услови. Гле, значи никош не може, ништо да, не може да биде гарант. Би било, и да. Меѓутоа мене ми е жал што јас морам моето знаење или она што можам да го пренесам на нашите надпреварувачи или на нашите деца, некој не му се сиѓа и не дозволува. Не ме гледа како дел од системот. Во нашиот систем буквално работи све и се што. Нема доволна контрола на она што се случува внатре во спортските клубови. Кој ги тренира децата? Како ги тренира децата? Дали е вистинскиот пристап? Зашто ти го кажам? Ова е само еден као почетен дел. Сакав да ти направам споредба е Тајван, Казахстан, Јапонија, да, каде го... Да, имаш искуство и Казахстан и Јапонија. Значи, јас, мојата програма, значи, ние, сега во Јапонија сме тројца тренери. Ние нашата програма мора да оправдаме пред Министерството за спорт. Значи, они се спремаат веќе за 2032. Значи, за Австралија Олимписки игри, не за Лос Анджелес. Лос Анджелес они ги сметаат за завршена приказна. Е, во Казахстан. Министерот за спорт седи на маса. Има, во Казахстан имаше дирекција, се уште има, дирекција за врвен спорт. Во дирекцијата за врвен спорт има директор, и има професори, доктори и така натака и така натака. Ти, јас мојата програма, тренажна програма, ја презентирам пред сите тие. Они имаат право, нормално, да ме прашаат што и зашто е така направено. Што се случи минатата година? Имавме 3 надпревари во месец дена. Светско првенство во Лондон, имавме азиски игри во Кина и имаме азиски шампионат во Јапонија. Три клучни надпревари, од кои 2 се за изборни надпревари за Олимпијада. Јас треба да направам 3 пика, ние ги викаме, каде што надпреварувачите ќе бидат во топ форма за да настапат на овие надпревари, да обезбедат олимписка норма, да обезбедат медал на азиски игри и да се вратиме дома. Сите 3 надпревари се случуваат во еден месец. Втор проблем, Лондон, временска разлика со Кина. Кина, временска разлика со Јапонија. Од месец септември влагаме во месец на октомври, септември-октомври, временски зони и временски периоди, ладно-топло, значи... Има многу околности. Јас сега треба мојата програма, зашто тие 3 пик надпревари сум ги направил така, што треба да изработам во тие недели, како треба ги направам? Ти поставуваат прашања, ти треба да одговориш, стручни лица. И ти треба да оправдаш твојата значи, програма. Нема аматерски пристап, не поминува, скоро. Не постои едноставно. Јас ви кажам, да. Ви гарантирам дека ако да не ги значи омаловажувам нашиве спортски работници и тренери, меѓутоа ако вие тоа го направите, ќе видите колкав јас имате во системот. Знам, тешко е да се прават некакви проекции, ама и самиот кажа дека ја сакаш Македонија, ако сега те прашам, мислиш ли дека има шанса во иднина, при некакви соодветни услови во кои што би можел да работиш, би се вратил
да работиш тука и на некои идни генерации да им помагаш да бидат подобри кајакари? Да. Да? Во секој случај, да. Ова не беше 5-минутен одговор, затоа што значи, не се двоуми. Не, да, воопшто, никогаш. Значи, мене државата која би ме повикала, во секунда не би се двоумал. Би го направил тоа? За Македонија, да. Ке изработам оваа година и би сакал да, искрено ти кажам, би сакал да се вратам дома. Би сакал да, да направам нешто за... Нашиот спорт. Па за нашиот спорт, за нашите спортисти, за нашиот систем. Небитно дали тоа ќе биде за кајакот, за спортот. На крај крајава нека биде тоа само ете како идеја, не мора ните и да бидам... Значи, кога отидов, кога разговаравме преска, не беа пресудни парите. Кога отидов? Не парите, туку генерално... Системот. Системот и атмосферата да. За работа. Многу ми е драго што ја прифати оваа покана. И навистина брзо ми помина времето, ама посакувам за тие што дадоа доверба и шанса и го слушна овој разговор да биде инспиративен и да испрати добра порака. И лично за спортистите, за оние кои што си го негуваат својот спортски дух, но и за оние кои што имаат моќ или имаат позиција да дозволат нашиот спорт да биде подобар секогаш од тоа што е. Ти благодарам на поканата. Мене ми е секогаш драго да бидам гостен во Телма и кај тебе. Се надевам дека следното видување ќе биде како тренер во Македонија или некаков соработник некаде во Македонија. Знаеш, ние имавме една узречица порано како деца и со тоа би завршил. Немавме мобилни телефони. И сега негде, не знам, се наоѓаме во Италија и се слушаме со другариве што се клубскиве другари и сега купуваш картица и се слушаме како е таму, што правите, вие тренирате, ние утре имаме надпревар, како? Завршуваше муабетот и да живее Македонија. Така да, затоа ти кажам, во таков дух сум раснет, во такво семејство и нормално, пак ќе ти кажам, во секој момент не би се колебал за држава. Ти благодарам многу уште еднаш. Благодарам за позитивниот разговор и мисли и пораки. Уште еднаш велам, се надевам дека оние кои што не слуша, ја почувствува, го почувствува тој искрен пристап едноставно, затоа што добрите примери, да, треба почесто и да ги гледаме и да ги слушаме, но и најважно да си ги задржиме, да бидат тука во Македонија. Ви благодарам многу на довербата и вниманието, се гледаме повторно, се разбира за 7 дена на Телма. Довидување до тогаш. Thank you.